На 17 април годинава се одржа деветото образовно рандеву за средношколците од Македонија во организација на МАСУМ, Младинската асоциација за средни и стручни училишта во Македонија, со подршка на УСАИД. На надпреварот учествуваа повеќе од 800 средношколци од Македонија, меѓу кои учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, кои се стекнаа со високи награди и успешно го представија училиштето. Во категоријата интервју за работа првото место го освои ученичката Ивана Карова под менторство на професорката Јасминка Крстова. Целта на овој надпревар е развивање на вештините кои треба да се поседуваат при активно барање на работа. Секој дел од овој надпревар симулира реална ситуација кои сите ученици ја практикуваат при вработување на нови кадри. Се што требаше да направиме пред самиот надпревар е да испратиме професионално CV на самиот ученик со кое нашето жири ќе се запознаат пред нашето надпреварување. Она кое што го оценуваше жирито на самиот надпревар беше изгледот на самиот ученик, она како се представува тој самиот себе, неговите способности за разговор, убедување, самодовербата, учтивоста и така натаму. Во категоријата најдобар штант група ученици под менторство на Елизабета Минова, средношколците од Кочани го освоија второто место. Ние се пријавивме во категорија штант, каде што ние ги прикажавме нашите електро и машински изработки од учениците со помош на професорите. А комисијата која ги оценуваше сите тие изработки, сите вежби беа презентирани пред нив, добивме втора награда, задоволни сме од таа награда. Тоа за нас е еден голем мотив за до година да продолжиме да изработиме нови такви вежби, да се пријавиме на иста категорија и да освоиме се надеваме прво место. Во категоријата најдобар постер ученикот Иван Стоилов и менторот Игор Голубов го освоија третото место. Постерот беше на тема МАСУМ, да се прикаже што се ќе се одржи на МАСУМ, датумот. Ова година ми беше прв пат да се надпреварувам на ова тема и на МАСУМ. Чест ми беше да се надпреварувам и сум задоволен од освоеното. Ученичката Нина Николова се надпреваруваше во категоријата пинг-понг и го освои третото место. Играв во полуфинале со екипата на школото Јовчето Сличко Велес, а во предходните играв со екипата на Колен Делковски Велес. Задоволна сум од постигнатите резултати и масово за мене големо искуство. Директорот Димче Сребренов им честите на учениците за постигнатите успеси и добиените награди. Традиционално се одржа надпреварот на Младинските асоциација на средните стручни училишта во Македонија, кој се одржа во Велес, при што учество земаа 30 училишта од Македонија. Нашите ученици се вратија како и секоја година со освоени награди. Би сакал овде да истакнам дека ова не се надпревари од стручните предмети, туку да покажеме дека нашите училишта и нашите ученици имаат знаење и од другите области. Целта на ово образовно рандеву е средношколците да го продадат своето знаење на пазарот на трудот и да ги представат своите вештини пред представници на високообразовните институции и пред идните работодавачи.